Знањето на секој јазик е богатство за поединецот во овој глобален свет, кој отвара нови врати и нови можности. Околу 300 милиони луѓе во светот говорат руски јазик, а 150 милиони во Русија. Во основното училиште Христо Узунов, рускиот центар при Универзитетот Свети Кирил и Методи, во соработка со почесниот конзулат на Руската Федерација во Охрид и Општина Охрид, организираат курсеви за бесплатно изучување на рускиот јазик. На оваа тема, но и на сите активности кои што се поврзани со работата на рускиот конзулат, разговараме со стручниот соработник во конзулатот, доктор Елена Обухова, доктор по филолошки науки. Добар ден и добре ни дојдовте во ово издание на наша тема. Добар ден, мило ми е дека не поканивте во студиото да поразговараме со вас. Така. Во самата најава споменав за нешто што е најактуелно во моментов, значи се одвиваат обуките по руски јазик. Еве кажете ни нешто повеќе околу самите обуки. Добро, значи сега прошлата недела поминало свечено отворање во Христо Узунов. И ние напишавме оглас за 30 души и се пријавија сега веќе 60 кандидати и се гледа дека има и уште заинтересирани. Тоа нас не е многу драго и ние се радуваме за тоа што сега, значи руски јазик ќе има можност да го научат повеќе луѓе во Охрид. Од каде идејата вакви курсеви бесплатни по руски јазик да се спроведат и во Охрид со оглед на тоа дека минатата година значи исти вакви обуки се спроведува во Скопје и годинава исто се спроведува во Скопје, меѓутоа еве сега од годинава и во Охрид. Да, значи минатата година почна во Скопје и годинава значи и почесниот конзулат, рускиот центар науки ни предложи и ние овде да направиме ваков курс, затоа што предпоставивме дека има заинтересирани со оглед на тоа што во Охрид доаѓа и повеќе руски туристи и рускиот јазик воопшто како глобален јазик сега е многу важен. Значи има еден интересен податок, значи дека во 2013 година рускиот јазик на интернет беше втор по застапеност јазик. И има навистина многу електронски библиотеки. Има многу стручна литература што се наоѓа во отворен достоп, пристап. И значи јас мислам дека тоа е сега многу убаво за тие што познаваат руски јазик, затоа што таа литература може да ја прочитат и да гледат многу руски филмови што се пак на руски јазик. Така, споменавме дека веќе се отпочнаат и обуките. Кои денови се одвиваат обуките, како се поделени, значи сите оние кои што се веќе дел од обуките и ми споменавте исто така и дека во тек дури и сега се пријавуваат некои кои што се заинтересирани за изучување на рускиот јазик. Значи, ние разделивме сите учесници на три групи и обуката ќе се одвива во вторник, среда и четврток од 19:30 до 21 часот, значи 2 часа. И тие кандидати, значи, веќе ги разделивме на групи и можат, некои можат, например, да се префрлит од група во вторник до група во четврток, тоа е сосема во ред. И пак тоа е многу убаво, например, ако човек по некоја причина се пропуштил во вторник, може да надокнади во некоја друга група, не е тоа забрането. А колку има во една група слушатели и колку како би изгледало еден таков час по руски јазик? Значи во сека група има по 20 слушатели. Така се разделивме дека во вторник повеќе има професори, а значи среда и четврток има мешани групи. Таму има повеќе деца, значи ние најавивме дека од 6 одделение, ама ето сега се гледа дека има и двајца помлади, значи 7 и 8 години две дечиња. Ама затоа што беа многу заинтересирани и ние пак им дадовте шанса. Дадовме шанса да учат, затоа што рекоа дека се спремни и дека ќе можат да седат 2 часа тука, само тоа беше проблем. Ќе видиме, може би во иднина ќе организираме некој посебен курс и за најмлади. Ама така, сега почнавме за поголемите. И значи, часот ќе се одвива нормално како стандартен час на факултет. Значи, тоа вклучува значи, фонетика прво. Значи, обично стандартен час почнува од фонетика, после почнуваат лексички вежби, значи повторуваме тие зборови што ги научивме на прошлиот час, после ќе биде нормално зборување и пишување.
И плюс се како ние сакаме нашите курсови да се одвиват интересно, може би ке вметнеме нормално некој краток филм или нешто тоа, или да се договориме, например, тие да го погледат филм дома, после да имаме некоја интересна дискусија во врска со тоа. Сега, фала му на Бога, медиумите, значи интернет ни дозволува да има прекрасно огромен број на информација на цртани филмови, на филмови воопшто и мислам зашто да не се користи сето тоа. Курсевите веќе се отпочнати, како што споменавме, и ќе траат до кога и... Сега одредивме, значи, курсот, дека курсот овој А1 ќе трае до средина на мај, кога ќе има испит. Значи, прво го планиравме да биде пократок, но сега рековме дека така ќе биде поудобно и за слушателите, и за нас, затоа што во спротивен случај тоа ќе биде многу напорно и ќе биде да поминат 16 големи теми за кратко време. Тоа не е можно и рековме, затоа го продолживме дома. Споменавте курсот А1. Тоа значи дека оние кои што ќе ги следат овие курсеви ќе може да продолжат понатаму пак на повисок степен. Да, секако се планира дека ќе може, значи да дојдат и да на висок степен. Сега моментално почнуваме од нула. Така. И ќе видиме што ќе биде. Така, доктор сте по филолошки науки, колку рускиот јазик е тежок да се изучува? Значи, сакам да ги охрабрам сите слушатели на курсот, дека за македонце рускиот јазик не треба да биде многу тежок. Нормално има некои таму работи што ги плашат слушателите, например, падеж, што го нема во македонскиот јазик, но сепак не сме толку близки, но имаме многу близка сродна лексика и тоа мислам само ќе оди во прилог и ќе биде во корист на слушателите. И мислам сите ќе можат да положат испит и да добијат сертификат од Рускиот центар при Универзитет на Свети Кирил и Методи. Веќе се одржани првите часови. Каква е реакцијата на оние кои што ги посетуваат часовите? Се надевам дека беа навистина заинтересирани и дури беа неколку луѓе што добро зборуваат јазик и дошли со своите деца, нормално. И мислам и нешто и за нив беше ново и интересно, затоа што јас се трудам да покажам колку е богат руски јазик, колку е близок тој и понекогаш ние не чувствуваме некоја врска и не знаеме дека, например, овој збор е навистина близок со македонскиот јазик. И тоа може да се покажат и луѓето ќе гледат и ќе биде уште поинтересно. Баш од гледна точка на историја на јазик, баш од гледна точка на тоа што старословенски јазик е исто многу близок и кон македонскиот јазик, и кон рускиот јазик. И нормално тоа се користи во богослужби, а луѓето знам дека овде многу се присутни на тие богослужби и од таму исто црпат нешто што ќе им биде корисно и во изучување на рускиот јазик. Така. Кога говориме за обуките, тука би предложила само во продолжение на емисијата да ги слушнеме и изјавите од градоначалникот на општина Охрид и од почесниот руски конзул и ќе продолжиме со разговорот. За мене е големо задоволство што на нашиот конкурс за изучување на руски јазик во Охрид, кој што беше спроведен по барање на граѓани на градот Охрид, се пријавија 60 кандидати. И покрај првичното наше залагање да останеме на бројката од 30, сепак ќе направиме напори со помош и на локалната самоуправа и на училиштето да ги прифатиме сите кандидати. Рускиот јазик во Охрид ќе се изучува во склоп на Рускиот центар при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Софија. Рускиот центар на Универзитетот Свети Кирил и Методи е формиран 2016 година и до сега во него се реализираше еден комплетен курс. На првиот конкурс се јавија 980 кандидати, а на вториот, кој што паралелно тече со овој, тој веќе заврши, 540 кандидати. Навистина, во денешната глобализација, знаењето на секој јазик е едно богатство за секој поединец, кој што отвара нови врати, нови можности, а особено на јазиците кои што зборува голема популација во светот, каде што спаѓа и рускиот јазик. На руски јазик денес во светот зборуваат околу 300 милиони луѓе, од кои 150 милиони во матичната држава
Русија и републиките во Руската Федерација и околу 150 милиони во другите држави на светот. Наистина е еден многу значаен јазик, тој е официјален јазик на Обединетите нации, тој е, може слободно да се каже, првиот јазик кој што прозвуча надвор од земјата, планетата Земја, бидејќи космонаутите комуницираа на руски јазик, а и денес тој е официјален јазик на меѓународните вселенски станици. Но вие ќе видите во текот на учувањето на јазикот, рускиот јазик изобилува со големо богатство на изрази, на начини да се изразат некои работи, богатство на зборови. Тој е јазик на поезијата, јазик на науката, јазик на уметноста, јазик на големиот Ломоносов, на Пушкин, на Рахманинов и така натаму. Така што навистина мене ми е огромно задоволство денес да видам меѓу вас овде во Охрид на првиот заеднички час по руски јазик. Ви посакувам успешен курс, да го положите сите курсот и да се видиме на еден нов прв заеднички час на вториот степен по курсевите по руски јазик. Убеден сум дека курсот ќе биде успешен, бидејќи имате среќа курсот да го држи доктор Елена Лукова, кој што е доктор филолошки науки. И знам дека знаењето ќе ви го пренесе на ниво кое што навистина го заслужува овој јазик. Прво на нашите сограѓани да им го честитаме нашиот голем празник 7 ноември, денот на ослободувањето на град Охрид. Затоа што слободата е нешто најбитно во животот на луѓето и ако нешто сум научил од русите, господине конзуле, тоа е дека тоа што го разговаравме, по секој нивни разговор го споменуваат митот за ослободувањето на тогашниот Советски сојуз. И мислам дека и ние како граѓани треба да бидеме среќни, затоа што сме биле дел од антифашистички фронт и треба со гордост да се сеќаваме на 7 ноември, на денот на ослободувањето на нашиот град Охрид и да се сеќаваме на сите оние жртви, неколку Руската Федерација по моментов, меѓутоа да сме горди, среќни, затоа што сме биле на правата страна во таа борба. Многу сум и благодарен, господине конзуле, што и вас се разбира директора, што организиравте еден ваков корисен курс, кој што на нашите граѓани ќе му овозможи напредок во животот. Секој познавање на јазик е еден занает со кој што ќе се стекнете во својот живот и секако дека ќе имате и соодветна корист од изучувањето на овој јазик. Ние како општина и како нова локална самоуправа пристоиме секогаш на располагање и се надеваме дека со рускиот центар кој што вие го водите ќе имаме и понатамошна соработка, дека ќе остваруваме многу други проекти за кои што сме разговарали и ќе разговараме и ќе бидат во корист на сите граѓани на нашиот град, па и пошироко некои. Вас ви честитам на одлуката која што сте ја донесле, затоа што на таков начин покажувате одважност дека вашето слободно време ќе биде правилно насочено во животот, а тоа е да стекнувате нови знаења, да имате напредок и во вашиот личен индивидуален живот, меѓутоа се разбира се до тоа ќе биде корисно и за нашата заедница и за нашата држава. Несомнено дека курсот ќе го завршите успешно, гледајќи вака дека имаме добра структура на слушатели и дека почитуваната предавателка на курсот ќе има пријатна работа во текот на наредните неколку месеци. Ја се надевам дека ова ќе продолжи понатака, така да ви пожелувам во наредните години да напредувате од прв кон наредните степени од курсот. Ви посакувам уште еднаш успешна работа, да имате пријатни моменти и на крајот напишете едноставната цел да си го научите овај јазик кој што ќе ви е корисен во животот. Уште еднаш ќе изразам мојата голема благодарност до двајцата организатори на овие настани кои што следуваат и ви посакувам на сите пред се добро здравје. Благодарам.
Значи, споминавме за обуките кои што ги спроведува Рускиот центар во соработка со Рускиот конзулат, меѓутоа Рускиот конзулат во Охрид се чини дека е вклучен во повеќе активности кога станува збор поготово за културни манифестации. Меѓутоа тука на почетокот би сакала да споменеме соработката која што имате конкретно со Националната установа библиотека во Охрид. Значи, ние многу се радуваме дека соработка со библиотека во Охрид испадна навистина успешна и интересна. Значи, во рамките на таа соработка, ние сакаме да работиме баш со тие културни вредности што има руски јазик. Тој богат литературен фонд што го имаме. И навистина, мислам, испаднало убаво. Испаднало дека во значи, тие манифестации што имавме и ги одржувавме, дојдоа луѓе што навистина сакат руска поезија. И интересно беше и да послушаме тие преводи што веќе постојат, значи, на македонскиот јазик и да луѓе да дознаат нешто ново, например, од биографии на писателите, на поети, на уметници. И ние планираме во иднина пак во врска со тој годишен календар на јубилеј, што го имаме и што секоја година се прави, го имаме на интернет. Значи, во тие јубилејни години, например, на писатели или на уметници, да организираме средби и да научиме нешто ново за тие личности или да слушниме тоа веќе што луѓето го имат и го знаат за нив, затоа што таа обратна врска испадна навистина многу плодотворна и ние се радуваме со тоа. Како дел од активностите, веќе ги споменеме и одбележувањето на денот на всесловенските просветители, нели тука бевте вклучени, исто така светскиот ден на книгата и авторското право, и ве кажете не нешто повеќе околу самите настаници што веќе значи се поминати. Значи тој ден на словенски просветители што го одржавме, за мене е многу важен затоа што јас сум од Воронежки државен универзитет, од катедра што се вика катедрата на словенската филологија. И тие знаење што добив таму, многу сакав да ги споделам со жители на Охрид. И овде беше многу интересно тоа што навистина прва азбука, значи прва глаголичка азбука и после нормална азбука кирилична, содржа навистина текст на молитва. И секоја азбука, значи глаголичка азбука почнува со буквата аз, која изгледа како крст по форма. А тој крст, значи со тој крст почнува сите стари текстови, значи тој изгледаше например или како крст или како пет точки. И тоа значише да почнеме со молитва. Значи секој текст, воопшто текст како таков, има многу религиозно во себе. И тоа баш го потврдивме, значи аз е крст. И има уште две интересни букви, значи И и С, кои што означуваат триаголник и круг. А триаголник и круг, ние знаеме дека тие се христијански символи, поврзани баш со Господ Отец и Господ Син. И навистина, значи, тоа е како почеток и крај на зборот, Иисус Христос, значи, таа кратенка. И, значи, и во глаголица го видиме тоа, и во кирилица, затоа што целиот тој текст се собира во молитва, кој значи аз буки веди, што значи јас знам букви. И цел текст се дешифрира навистина така. И значи разговаравме за тоа во склопот на тој текст и воопшто на тие стари текстови кои што не ги знаеме и што може да биде да интересни за слушателите. Планираме во иднина исто да раскажеме например за грамоти за текстови на Бреза што се зачува во Нижни, во Новгород, Велики Новгород. И тие се многу интересни затоа што всушност тие беа имале истоа функција што сега имат SMS пораки. И тоа некако сближува баш со време на генерација, со тоа постаро време, што ние не го чувствуваме туѓо и старо, а навистина значи све ново и добро заборавено старо.
Така. Новие одбележувања ете на денот на сословенската писменост и на светскиот ден на книгата, имаше голема посетеност, каква беше заинтересираноста од страна на оние кои што беа делодистите? Да, вистина, навистина беше голема посетеност, но во иднина ја се надевам дека ќе дојде уште повеќе луѓе, затоа што понекогаш дознават доста доцна и тоа е проблем. Значи, сега ќе се потрудиме пак од порано да ги информираме. Така, а до крајот на 2017-та се планира уште некој ваков, да речеме, одбележување на некој ден, на некој... Значи, до крај на година задолжително планираме да направиме еден новогодишен празник. И сега планираме тој да биде и за курсисти, затоа што нова година за руски луѓе е нешто што многу тесно поврзано со детство и со среќа. И затоа сакаме да се споделиме со тие што ќе го почнат веќе курсот, ќе можат да зборуваат. И мислам ќе организираме нешто интересно и заедничко во врска со тоа и најмногу за деца. И секако планираме да организираме некој настан во соработка со музеј во Струга на Никола Низлобински, како наш сонародник, кој придонесе вистина многу за жители на Струга, а и не само на Струга, а и за Охрид, затоа што музеј содржи вистина многу интересни работи, кои што пак е многу интересни за најмладите. Во кај насока би се одбивала соработката со музеот? Сакаме да направиме за сега еден заеднички настан, ваша врска со личноста на Никола Низлобински. И за книга што беше издадена, што промовира, мислам, лани. И тоа, мислам, ќе биде многу интересно и за Охригење, и за Стружа. Настанот би се одбил во самиот музеј, како е планирано? Да, планираме тека, да. Ќе бидат поканети гости, да речем, и од Охрид и од Стружа, кој што? Да, поставуваме дека ќе биде така. И до крај на година пак ќе видиме што ќе биде по календарот, ќе направиме и некој настан во библиотека. Така. Каков интересот и дали има доволно книги од руски автори и руски наслови во самата библиотека? Да, има многу, значи од руски автори има книги нормално на македонски јазик, што се интересни, што ги знаат, нормално тоа Пушкин, то Ахматова, Цветаева, Достоевски, Лермонтов. И сега имаме книги и на руски јазик, што беа донирани на библиотека пред неколку години. Има и неколку книги за најмлади читатели. И има многу современи интересни книги, Александр Грин, Али Паруса, например, значи, Црвените едра. И многу современи детективи, значи има и ваков фонд, и кога нормално курсистите ќе завршат курсот, веќе ќе можат да прочитат некоја книга. А ги има и во руски конзулат. Така. Значи, книги можат тие кои што сакаат, кои што се љубители на убавиот пишан збор, нели да најдат на руски јазик во рускиот конзулат, исто така во рускиот конзулат може да се најдат и списања руски весници да. На руски јазик. Значи, сега во рускиот конзулат имаме весници, имаме списање, значи неколку списања, таки как Новый мир, например, «Вокруг света» и исто неколку други наслови, што значи се современи. Има и женски значи, списания, и списания за образование во Русија. За тие стручњаци што се интересират, мислам, многу ги препорачува. И сега моментално се донирани книги, навистина многу интересни. Значи, тоа е, значи, не е стручна литература, значи, е уметничка литература. Тие книги може да се најдат да, до тие книги да се... може да се најдат во конзулат. Значи, читателите може да дојдат, да си добијат формулари, исто како во библиотека, и да земат книга да ја читат дома. И да се вратат по да, и да се вратат нормално, да. Значи, може да се продолжи тоа по телефон, како и во библиотека, и јас мислам тоа е пак еден многу добар начин да да се запознаеме и со жители на Охрид, и жители на Охрид да се запознаат со современа литература, затоа што книги се издани, нови, има нови книги, а и професор по руски јазик, Бородимовски, значи, кој што го знаат, изгледа многу жители на Охрид, кои што учили руски јазик во гимназија на време, исто донирал книги. Значи, тука и Достоевски, и Пушкин. Исто читатели може да земат и да прочитат нив.
А споменавме соработката со библиотеката, заинтересираноста за читање на книги на руски, каде се можат нели гледачите и онеко што се заинтересирани да ги најдат книгите, да ги земат, да ги прочитаат. Меѓутоа, како конзулат, остварувате соработка и односно сте дел од повеќе културни манифестации. Да, ние се трудиме да бидеме дел и нас не е чест дека ни покануваат да бидеме дел на некој манифестација. И сега една од последните манифестации беше Денот на мир, каде што присутствуваше рускиот конзулат, значи учествуваа многу школи со нивни интересни програми. И значи во тој ден, во Денот на мир, значи амбасадата на Руската Федерација ни даде можност, значи да пуштиме балони со бели гулаби, исто символично да поддржиме идеја за мирот. И навистина мир е, тоа е најважно што го имаме и треба да го чуваме со сите наши сили и да го насочиме нашето внимание на тоа, затоа што тоа е најважно што го имаме и тогаш да сме мирни и да сме спокојни, кога нема ни војни, ни вознемирување и ни ништо друго. Така. Ги спомнавме курсевите за руски јазик. Дали планирате во иднина и некоја соработка со училиштата во Охрид? Веќе почнавме соработка со училиштата во Охрид, затоа што прво ги поканивме и професори и деца да ги посетуваат тие курсеви. И на тој начин и ќе планираме соработка. И плюс, значи, училиште Христо Зунов, да му заблагодариме за директорот Тони Симоновски, кој ни овозможи да спроведуваме курсови во неговото училиште. И, значи, нормално и нивни деца ќе посетуваат курсови и други деца. Значи, сега ќе почнеме од поголеми, ама може во иднина ќе ни се придружат и помали деца. Значи, сега само зашто одбравме баш поголеми, затоа што еден сат и пол е доста долго време и не сите можат да го издржат физички. Така. Значи, доста напорно е 2 часа поред. Така, значи, да споменеме само уште еднаш дека курсевите покрај тоа што се нели во тек, сепак сите оние кои што се заинтересирани можат се уште да се приклучат? Да, значи, ако има заинтересирани, ќе се слушниме и во случај, ако нема да има место, ќе организираме пак повторно курс од нула и пак сите се добро дојдени. И ќе ми биде драго ако имам нови заинтересирани, нека се јават на телефон кој што беше оставен во таа цел, значи и вот, на телефон на конзулат нормално и ќе се слушнеме и мислам ќе ги примеме. Така. Кои се плановите за во иднина и на рускиот конзулат конкретно? Планираме пак да продолжуваме со културни настани. Тие што веќе ги спомнав, значи пак овој, значи, новогодишен настан што го планираме. И пак, значи, следната година, значи, пак планираме тие ќе бидат поврзани со важни датуми за Русија. Например, ето 10 февруари, тоа е ден на дипломати. Вака го одбележуваме, стандартно одбележуваме, значи, Великденски празник. Прошлиот пат го одбележавме во библиотека, значи ги научивме деца да бојат јајца. И тие дозна нешто за историја на бојање јајца. И исто, значи, следната година пак ќе организираме сличен настан. Планираме пак да организираме руска позната масленица. И тие настани пак сите што се по календар, значи никој нема да го пропуштиме. Значи, годинаво ние соработувавме и со Охридско лето, затоа што секоја година на Охридско лето доаѓа многу руси. И ние и посакавме да комуницираме со нив, да, например, да направиме некое мало интервју и да се сретнеме баш и во рамки на конзулат, и во рамки на руското друштво што постои во Охрид. И тоа беше доста интересно и планираме и в година пак да видиме, значи, кој ќе биде представник од Русија и да следиме сите настани од Руси што доаѓаат во Охридска лето. Сега во септември се одржа многу интересна конференција во Скопје, значи поврзано со руски јазик, со руската култура во руски центар и таму беше многу еден интересен реферат, поврзан баш со Охридско лето и, значи, од
почеток, значи од првото Охридско лето и до сега, колку руски колективи и какви руски колективи беа застапени во на самото Охридско лето. И мислам и тоа ќе ни биде интересно, да знаеме кои се, што се, и може би да знаеме од порано, да биде најавени поинтересно, баш и за руски сонародници што живеат во Охрид, и за македонци кои што живеат во Охрид, не само македонци, значи, а на сите жители во Охрид, што нормално не се наши сонародници, ама сакат руска култура и сакат да биде дел од тие настани. На што конкретно беше ставен акцентот на конференцијата? На конференција имаше различни секции, значи нормално лингвистика и литература. Јас учествував на лингвистичка секција и тоа што ние сакавме да кажеме, значи е превод. Особености на превод на текстови. Тоа е многу интересно од стручна гледна точка, а моја друга страна тоа е интересно за читатели што сега се запознаваат со руската литература, сега во рамки на грант. Значи тој мислам се викаше, значи руската литература, превод на руската литература 2012-2018 година, приведуваме сега ментално две книги. Значи една книга Опис на градот Дмитри Данилов што излезе, значи заедно приведуваме со сопруг ми и баш разговаравме за тие особености на руски јазик и како да ги донесеме подобро до читателите. Дали тоа да биде фуснота, дали тоа да биде некое кратко објаснување. Затоа што некои руски реалии се навистина непознати, а би било убаво читателите да ги знаат и да ги разбираат од текстот. Значи работите на превод на книги? Да, на превод исто работиме и мислам тоа е многу важно и руска литература да биде позастапена, посебно современни автори. И втор дел, значи втората секција беше баш литературна и таму раскажува за преводи на современи автори. Колку сметате, ве споменавте дека е битно нели да се преведуваат книгите за да можат нели да бидат подоставни за читателите? Јас мислам дека тоа навистина е корисно и сега со ако имаме многу книги на интернет, сепак на македонски јазик ние ги имаме толку многу и затоа би сакале да бидат позастапени. Посебно тие автори што се интересни, што се така наречен во тренд сега. Се знае дека се на пример е преведен Пелевин, ама на пример ето сега ја преведуваме Олга Славникова, мислам не е многу познат автор меѓу македонски читатели. На тој начин ги доближувате поблиску и руските автори, така на да, и сега во целиот свет има тој проблем дека публика не чита. Ето, ние се надеваме дека публика пак ќе продолжи да чита и пак ќе биде заинтересирана. Значи тоа е еден добар начин да се вратат читателите. Да, да. И воопшто соработка и со библиотека. И тие преводи на книги, тие во склоп на тоа да ја донесеме руската култура, руската литература до читател. И пак да има желба и интерес да се споделуваат со тоа. И уште сакав да кажам дека сега во Скопје се одржа многу интересен фестивал Покров на Пресвета Богородица, каде што беа застапени руски филмови. И тоа, мислам, една убава тенденција. Значи, луѓе кои што владеат рускиот јазик ќе можат да гледат руски филм без превод, затоа што и тоа е многу важно и интересно. Так. И пак, ако владеат руски јазик, ќе можат да направат и превод за сите други, да биде тоа достапно и интересно. Значи, вистина, имаше многу интересни руски филмови, например, прекрасен филм «Монах и бес», што го, кој го препорачувам да се погледат. Да го гледат. Да, так. Да го гледат. Так, благодарам што бевте дел од наша тема, што одвоивте време да им ги пренесеме сите оние корисни информации, сите оние актуелни настани кои што нели ќе бидат во текот на оваа година, меѓутоа и сето она што го планирате за следната година. Значи многу ви благодарам и уште сакав да потсетам денот на победа, претпоставуваме дека годинава ќе се одржи во Охрид и се надевам дека ќе ни се придружат повеќе луѓе кои што ќе сакат да го гледат тој настан. Претпоставуваме дека треба да биде интересно. Така е. Многу ви благодарам. Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, вие останете со програмата на Одва телевизија и следете неповторно следната недела во наша тема со нова тема од образованието. Пријатно.